Здраво на сите и добро дојдовте во моето ново видео. Во ова видео ви подготвив пет push-ups, односно пет видови на склекови кои што може да ги изведете дома, без никаква додатна опрема. Согласно состојбата која што се наоѓа моментално и ограничувањето на движење, овие пет вежби сосема ќе ви помогнат да го одржите физичкиот изглед. Здраво дечки, се извинувам вака што ви сметам во видео, меѓутоа имам едно важно известување за вас. Отворен линк со донации, кој што е достапен 24/7, значи во било кое време може да донирате и колку што сакате да донирате, се со цел за развој на овој канал. Ајде да продолжиме во видеото. Одиме со првиот вид на склек, се вика decline push-up. Јас ќе ви покажам три варијации, меѓутоа има и повеќе. Потребно ви е столче или можете на гарнитура, сеедно. Нозете ги поставуваме на столчето или гарнитурата, на прсти. И почнуваме со основните, значи обичен склек. Но ова може да додадеме и down. Тоа е втората варијација од овој вид на склекови. И третото е archer push-ups, третата варијација на овој вид на склекови. Карактеристично за оваа вежба е што можете да правите било каде, дури и во природа. Меѓутоа, како што реков во почетокот на видеото, согласно состојбата во која што се наоѓаме и ограничувањето за движење, препорачливо е да останете дома. И секако да ги практикувате наредните неколку вида на склекови кои што ќе ви ги покажам во вашиот дом. Вториот вид на склекови е offset push-ups. Исто така можете и на гарнитура и на столче. Јас за пример ќе земам столчето. Се поставуваме од страна на столчето, едната рака е горе, испружена, а другата е на подот. Ова е слично исто како archer push-ups во првата вежба. Тоа изгледа вака. И ќе си ги менувате, значи, едната рака па другата рака. Сите серии вие си ги бирате, значи, според вашите можности и вашите капацитети на енергија. Третиот вид на склекови е sudo planche push-up. Тоа е, изгледа вака. Се поставувате, меѓутоа, во положба на склек, меѓутоа, многу понапред отколку нормален склек. И кога ќе дојдете вие тука, се спуштате надолу. Оваа вежба, односно овој вид на склек си има своја тежина, затоа, ако сте почетници, ќе работите по помалку повторувања. Четвртиот вид на склекови се вика pike push-up. Тоа е малку потежок, исто си има своја тежина, за почетниците помалку повторувања. Ги поставувате рацете тука напред. Исто како да стоите. Меѓутоа, не дозволувате нозете да се движат наназад, туку да стојат во место. И тука се спуштате надолу. И како за крај, петиот вид на склек е dive bomber push-up. Исто како ова претходното, меѓутоа одозгора се спуштаме долу, па се враќаме повторно горе. Сега ќе ви демонстрирам. Исто се поставувам положба на некој вид на стоење. Меѓутоа кон некој агол. И од тука ние се спуштаме долу. Враќаме назад. Карактеристика на ова е што е комбинација од претходните видови на склекови кои што ја ви ги презентирав. Тоа беа пет вежби кои што може да ги направите дома без никаква додатна опрема. Па се надам дека ви се допадна. Доколку ви се допадна, ставете лајк, доколку не ви се допадна, дислајк, во знак на поддршка ставете субскрајб и грижете се за вашето здравје и затоа останете дома. Ние се гледаме во следно видео. До тогаш, поздрав!